Добро вечер, почитувани колеги. Продолжуваме со предавањата по предметот предклиничка пародонтологија. Денешното предавање е посветено на микробиологијата на пародонталната болест. Во интернетна скрипта од која што го подготвувате овој предмет, ова глава, ова поглавје е дадено во голем број на страници и поради тоа ќе ви представувам проблем за учење. Затоа би сакал внимателно да следите она што е најзначајно за да го знаете овој предмет поврзано со микробиологијата на пародонталната болест, бидејќи уште на првите часови ви спомнав дека пародонтопатиите се инфективни заболувања. Најнапред ќе започнеме со тоа дека пародонтопатиите се инфекции кои што се предизвикани од различни микроорганизми локализирани супра или субгингивално. Во устата само на една индивидуа се сретнуваат околу 150 различни видови на микроорганизми. Бројот на микроорганизмите се поврзува и со напредувањето на пародонталната болест, а така во еден здрав приток гингивален фулкус се присутни некаде околу 10 на трета микроорганизми, додека пак во еден лабок пародонтален жив бројот многу се зголемува и тој изнесува некаде 10 на 8 микроорганизми. Иако е присутен толкав голем број на микроорганизми постојано во контакт со пародонталните ткива, кај најголем дел од луѓето не се забележува активна пародонтална деструкција. Тоа укажува дека помеѓу домаќинот и микроорганизмите од денталниот плак постои определена еколошка рамнотежа. Еколошката врска помеѓу бактериите присутни во денталните биофилмови и домаќинот најчесто е бенигна и не води кон деструкција на пародонталните ткива. Но, повремено се појавува нов вид на бактерии, или пак постоечките бактерии присутни во денталниот плак почнуваат прекумерно да се размножуваат. Или пак, постоечките бактерии се здобиваат со нови патогени својства. При тоа, доаѓа до пореметување на таа бенигна рамнотежа, се јавува активна пародонтална деструкција, што значи дека е пореметена рамнотежата и таа пореметена рамнотежа која што води кон активна пародонтална деструкција може во одредени случаи и спонтано да се поправи или пак со терапија да ја доведеме повторно да биде таа рамнотежа помеѓу домаќинот и бактерии за денталниот плак да биде бенигна. Ќе зборувам накратко за сличностите на пародонталната болест со останатите инфективни болести. Пародонтопатиите имаат определени сличности со другите инфективни заболувања, но секако има и разлики со другите инфективни заболувања. Кај некои инфективни болести, по наблегување на причинителот во организмот, се појавуваат симптоми на болеста, доаѓа до борба помеѓу домаќинот и причинителот, а најчесто исходот на таа борба е во корист на домаќинот. Кога зборуваме за инфективни болести, секако и вам на прво место ви доаѓаат во предвид оние акутни респираторни инфективни заболувања, кои што и најчесто се спомнуваат како инфективни заболувања. Кај други видови на инфективни болести, колонизацијата на бактериите не предизвикува болест или барем не предизвикува веднаш болест. Таков е случајот со Neisseria meningitidis. Таа е присутна кај околу 15% од населението во Соединетите американски држави, но сепак менингитис многу ретко се сретнува. Хемофилус инфлуенце исто така е присутен кај голем број од населението, но активна манифестација на болеста исто така не е присутна. Типичен пример е ХИВ инфекцијата, односно добро познатата сериозно болест сивата. Вие добро знаете од претходните предмети од инфективност секако дека кај ХИВ инфицираните индивидуи
клиничка манифестација на болеста може да настане дори после 10 или после 15 години. На сличен начин и кај пародонталната болест. Присутни се бактерии за кои се смета дека се патогени и дека предизвикуваат пародонтопатија, но нема активна пародонтална деструкција. Значи, бактериите се присутни во контакт со пародонтални ткива, но нема активна болест. Затоа велиме дека патогените бактерии се потребни, но не се и доволни за да започне болеста. Значи, потребно е уште нешто за да имаме активна пародонтална болест. Инфективните болести во човековиот организам се предизвикани од еден или од неколку микроорганизми. Исто така и пародонтопатиите се предизвикани од неколку различни пародонтопатогени микроорганизми, кои што делуваат најчесто комбинирано. И тука се набројани, како што можете да видите на слайдот, голем број на бактерии, но акцентот оставаме на Actinobacillus actinomycetes comitas, Bacteroides scorzitus, Porphyromonas gingivalis. На овој слайд можете да видите во горниот дел како се одвива една класична инфекција, која што најчесто се поврзува со акутните инфективни респираторни заболувања, навлегување на микроорганизмите, активна болест, справување најчесто со микроорганизмите и победа на домаќинот. Во долниот дел од слайдот имате една типична опортунистичка инфекција, каде што имате присуство на микроорганизми, но нема веднаш активност на болеста, туку активноста на болеста настанува после известен период од време. Поради сето тоа, за пародонтопатиите може да се рече дека се инфективни болести, слични со бактериските инфекции во другите делови од организмот, и со нив можеме, во наводници велам, да се бориме на сличен начин како и со другите инфективни болести, а тоа е со антибиотици, но не заборавајте и со физичка елиминација на причинителот, како и пореметување на еколошката рамнотежа. Освен тоа што на почетокот спомнав дека пародонтопатиите имаат сличности со инфективните заболувања, пародонтопатиите се и заболувања кои што имаат и единствени карактеристики кои што се однесуваат само за нив. За пародонтопатиите се вели дека се најневообичаени инфекции присутни кај луѓето. Произлегува оваа невообичаеност од анатомските карактеристики на забот. Имено, причинителите за оваа болест се присутни на површината на забот, а забот, како една минерализирана структура, поминува низ самата орална мукоза, при што дел од него е директно изложен на завршната средина, а дел од него, односно неговиот коренски дел, се наоѓа во внатрешноста на спрзното ткиво. Тоа е таа необичаена карактеристика на самиот зап и неговите околни структури, кои што и дава единствени карактеристики на ова заболување. За разлика од надворешната површина на повеќе делови од телото, површните слоеви на забот, односно емајлот на забот, за него е карактеристично дека не десквамираат површните клетки, не се отфрлат. Тоа им овозможува на бактериите да бидат постојано во близина на меките ткива на пародонтот и да представуваат постојана потенцијална опасност. Пародонтопатиите и кариесот веројатно се најчести инфективни болести кај човекот. Почетокот на болеста е по известен период од колонизацијата на патогените, не веднаш секако. Етиолошките причинители се членови на микроорганизмите на самиот домаќин. Значи, тие се дел од оралната флора, присутна во устата на домаќинот. Изворот пак на причинителот најверојатно е родителот или некоја друга индивидуа, а лекувањето е сложено, бидејќи е потребен физички пристап, антимикробен пристап и еколошки пристап. Во минатото се правеле бројни обиди за истражување на точните микроорганизми кои што се поврзуваат со пародонталната болест.
И во научните истражувања за микробиологијата на пародонталната болест се тргнало од постулатите на Кох, кои што ви се добро познати и секако нема потреба да ги помните сега. Би требало само да се потсетите на нив. Еден од најпознатите истражувачи кои се занимавал со микробиологијата на пародонталната болест е Сокрански и тој, користејќи ги постулатите на Кох, дефинирал 5 други критериуми кои што се значајни за да се потврди дека одредени микроорганизми се поврзуваат со пародонталната болест. А тие критериуми се поврзаност, односно кога е присутен микроорганизмот, да имаме активна деструкција на пародонтот, критериум елиминација, а тоа значи кога ќе се елиминира микроорганизмот, да дојде до подобрување на состојбата на пародонтот, да има одговор на домаќинот кон присуството на тој микроорганизам со производство на определени антитела или други материи, понатаму фактори на вируленција, тоа се факторите со кои што микроорганизмот се бори со самиот домаќин, и секако критериумот истражување на животни, кога ќе се инокулираат овие микроорганизми на животни, да се развие болест и кај животните. Така, според Сокрански, се разликуваат 3 групи на микроорганизми кои што се поврзуваат со пародонтопатија. За првата група се вели дека постои многу јака поврзаност и тука спаѓаат Actinobacillus, или по новото име негово е Агрегатибактер actinomycetes comita. Вториот, кој што е во групата на многу јака поврзаност со пародонталната болест, е Porphyromonas gingivalis, и третиот Bacteroides forsitus, по ново име Tannerella consistensis. По втората група постои се присутни микроорганизми за кои што се вели дека постои јака поврзаност, и гледате на слайдот кои се, и во третата група умерена поврзаност, кои што се присутни кај пародонтопатиите, но нивното присуство не е толку значајно за отпочнување на самата пародонтална болест. Многобројните истражувања резултирале со дефинитивно одредување во 1996 година трите стриктни пародонтопатогени микроорганизми, а тоа се Agregatibacter actinomycetes comita, Porphyromonas gingivalis и Bacteroides forsitus. За нив е постигнат официјален консензус во 1996 година на состанокот на Светската пародонтолошка работна група. Накратко, ќе се задржиме на овие 3 микроорганизми кои што стриктно се поврзуваат со пародонталната болест и ќе видите кои се најзначајните нивни карактеристики, за да можете полесно да ги совладате. Actinobacillus actinomycetes comita е неподвижен, грам-негативен, сахаролитичен, стапчест микроорганизам, факултативен, анаероб. Сите сте грам-негативни, но овој микроорганизам од овие трите спомнати стриктни пародонтопатогени микроорганизми, само овој е факултативно анаеробен микроорганизам. Тоа е значајно да го запомните, бидејќи тоа е поврзано и со терапијата, со ординирањето на антибиотици. Имено, сите грам-негативни анаеробни микроорганизми, кои што се поврзуваат со пародонтопатијата, реагираат на метронидазол, а бидејќи овој микроорганизам се поврзува со агресивна пародонтопатија, кај ваквите форми на пародонтопатија, заради присуството на овој микроорганизам, не е доволно давање само на метронидазол, туку е потребно давање и на антибиотици од групата од пеницилинската група. Тоа е првиот микроорганизам кој се поврзува со пародонталната болест, односно со откривањето негово и поврзување со агресивната пародонтопатија во 80-тите години на минатиот век започнува микробната теорија за етиологијата на пародонталната болест. Постојат 6 различни стереотипови на овој микроорганизам кој што се поврзува со пародонтопатиите. Она што би сакал да го запомните е дека стереотипот 2
е најчесто присутен кај активните пародонтални лезии, кај поагресивните лезии и овој стереотип Б е многу поприсутен кај пародонталните лезии кај лица на возраст под 18 години во споредба со старите испитаници. Овој стереотип Б е значаен и тој се поврзува со оние агресивни форми на пародонталната болест. Многу е поприсутен кај локализираните јувенилни пародонтални лезии и исто така е поприсутен кај коста алвеоларна коскена ресорбција. Не заборавете, кога зборуваме за јувенилни пародонтопатии, јувенилна пародонтопатија, тогаш во оваа денешна современа класификација се мисли на агресивната пародонтопатија. Тоа би го објаснував уште кога зборувавме за класификацијата на пародонтопатиите. Интересни се многу факторите на вируленција на овој микроорганизам и тие се поделени во 4 групи. Ве молам, запомнете ги само општите групи на фактори на вируленција, секако не секој од овие на фактори на вируленција, бидејќи се навистина многу. Во првата група спаѓаат фактори кои што ја зголемуваат колонизацијата и обстанокот во устната шуприна на овој микроорганизам, и тука ви се набројани кои се тие фактори на вируленција кои што ја овозможуваат неговата колонизација и обстанокот. Понатаму, во втората група спаѓаат фактори кои ги намалуваат одбрамбените механизми на домаќинот. Погледнете што се прави овој микроорганизам со пародонталните ткива. Со своите фактори го овозможува обстојувањето, но и ги намалува одбрамбените механизми на домаќинот. И тука би сакал да го запомните овој фактор леукотоксин, кој што е единствено карактеристичен за овој микроорганизам. Со овој фактор на вируленција леукотоксин, агрегатибактер актиномицетен комитан врши огромни деструкции на пародонталните ткива. Во третата група спаѓаат фактори кои што ги уништуваат ткивата на домаќинот. И тука се исто така присутни бројни фактори. И во четвртата група на фактори на вируленција на овој микроорганизам спаѓаат фактори кои што ја спречуваат регенерацијата на ткивото на домаќинот. Карактеристични се екстрацелуларните везикули на овој микроорганизам, а во нив, во овие екстрацелуларни везикули се присутни леукотоксинот, кој што ви го спомнав како значаен вирулентен фактор, но присутни се и други фактори на вируленција од типот на ендотоксинот, факторот на коскена ресорбција, бактериоцинот и различни адхезини. Токму бактериоцинот или така наречениот актинобацилин, во кој што го произведува овој микроорганизам, е директно насочен против два други микроорганизми присутни во денталниот плак, Streptococcus sanguis и Actinomycetes casus. Подоцна ќе ви објаснам зошто е тоа значајно. Actinobacillus actinomycetes comitans има и друг значаен фактор на вируленција, а тоа е леукотоксинот. Леукотоксинот има способност да ги уништува неутрофилните микроорганизми, моноцитите, како и макрофагите кај човекот. Значи, одбрамбените клетки кои што стапуваат први во реакција со штетните продукти од денталниот плак. Токму тоа е една од стратегиите за избегнување на локалните одбрамбени механизми на домаќинот. Значи, овој микроорганизам со неговиот моќен токсин, леукотоксинот, кој што неколку пати го повторувам, има можност да ги уништува и клетките на неспецифичната одбрана на домаќинот, но ги уништува и те клетките, тоа се клетки на специфичната одбрана на организмот. Со помош на ендотоксинот, агрегатибактер актиномицетен комитан, и стимулира макрофагите да произведуваат различни инфламаторни медиатори од типот на интерлеукини и тумор некрозис фактор, со кој што цитокини се вклучуваат во ткивната инфламација и коскената ресорбција.
Значи дека агрегативактер актиномицетен комитет со овој ендотоксин ги влошува патогенетските механизми на пародонталната болест. На овој начин, преку микробиологијата, веќе започнуваме со навлегување и во патолошките случувања во текот на пародонталната болест. И она што е особено карактеристично за овој микроорганизам е што тој поседува фактор кој што ги инхибира полиморфонуклеарните леукоцити. На тој начин се инхибира хемотаксата на овие леукоцити и се спречува она прва линија на одбрана против микроорганизмите од денталниот плак. Токму тоа и е регистрирано кај оние агресивни форми на пародонтопатија, особено кај локализираната агресивна пародонтопатија. Постои дефект на полиморфонуклеарните леукоцити. И тоа е она што би било најзначајно за агрегативактер актиномицетен комитет. Вториот микроорганизам кој што спаѓа во групата на стрикти пародонтопатогени микроорганизми е грам-негативниот анаеробен микроорганизам Porphyromonas gingivalis. Тој е неподвижен протеолитичен микроорганизам и има различни форми од коки до кратки стапчиња. Карактеристично за него е дека на подлогите каде што се засадува создава црно пигментирани колонии. Ретко се сретнува во почетокот на заболувањето, многу е поприсутен кај хронична пародонтопатија и кај генерализирана јувенилна пародонтопатија. Исто така, карактеристично за неговата дистрибуција е дека е присутен во подлабоките и поагресивни пародонтални лезии. Карактеристичен за него е оној феномен на коагрегација. Ако се сеќавате, кога зборувавме за денталниот плак, во она трета фаза од создавање на денталниот плак беше карактеристична коагрегација или поврзување на различни микроорганизми помеѓу себе. Со овој механизам има способност Porphyromonas gingivalis да аспирира за различни ткива и клетки на доаѓањето и да изврши инвазија во нив. Коагрегацијата е карактеристична помеѓу Porphyromonas gingivalis од една страна и Actinomyces viscosus од друга страна. Карактеристични се и два типа на фимбрии на овој микроорганизам, големи и мали. Со големите фимбрии се врзува за клетките на домаќинот, што резултира со ослободување на различни инфламаторни медиатори кои што се вклучуваат во патогенезата на пародонталната болест, од типот на интерлеукини, меѓуклеточна ацезивна молекула, васкуларна мобилна ацезивна молекула, како и различни PIR селектини. Од факторите на вируленција за Porphyromonas gingivalis, како впрочем и агрегативактер актиномицетен комитет, карактеристичен е и ендотоксинот. Значаен цитотоксин, кој што потикнува производство на голем број на цитокини и хемокини, односно инфламаторни медиатори, кои што се вклучуваат во патогенезата на пародонтопатијата. Од факторите на вируленција на Porphyromonas gingivalis, особено значајни се протеазите. Спаѓаат во групата на системни протеази или така наречени гингипаини. Тие сочинуваат околу 85% од протеолитичката активност на Porphyromonas gingivalis. Карактеристична е нивната активност, бидејќи предизвикува деградација на протеините во екстрацелуларниот матрикс, ги активираат матриксните металпротеинази, оние ензими кои што учествуваат во деструкција на екстрацелуларниот матрикс. Гингипаините ја стимулираат и апоптозата, а исто така предизвикуваат и нарушување на полиморфонуклеарната функција. И третиот микроорганизам, Canerella fortitensis, накратко за него само, дека е грам-негативен, анаеробен микроорганизам, во субгингивалниот плак многу често се сретнува заедно со Fusobacterium nucleatum. Присутен е кај
активни хронични пародонтопатии, кај рефракторните пародонтопатии, една форма на пародонтопатии кои што не реагираат на ниту еден вид на терапија. Поприсутен е кај постарите пациенти и кај пациенти кои се пушачи. Од факторите на вируленција негови, најзначени се пептидазите, липопротеини, хиалидази ензими слични на трипсинот, како и фактори кои што имат способност да предизвикаат апоптоза. Генерално, може на овие слайдови кои што следат да ви бидат како водич за олеснување да ги поврзете факторите на вируленција и она што прават микроорганизмите кај пародонталната болест. Па, ако тргнеме од критериумот поврзаност, погледнете, Агрегатибактер actinomycetes comitans е присутен кај локализираните јувенилни и адолесцентни пародонтопатии. Помалку застапени кај здрав пародонт се сите три микроорганизми. Позастапени во активните лезии се сите три микроорганизми. Кај пациенти кај кои напредува пародонталната болест, сите три микроорганизми. Кога имам поголема загуба на алвеоларната коска и на припојот, поприсутни се Порфиромонас гингивалис и Бактериозис форзитус. Кај пародонталните абсцеси најчесто присутен е Бактериозис форзитус. Кога станува збор за критериумот елиминација, секако со елиминација на трите микроорганизми доаѓа до подобрување на состојбата на пародонтот. А кај рекурентните лезии исто така се содржани сите три типови на микроорганизми. Критериумот одговор на домаќинот. Погледнете, карактеристично е дека за локализираната јувенилна пародонтопатија, производство на антитела, системски и локални, се карактеристични за само момент, вратам еден слайд назад, за локализираната јувенилна пародонтопатија, присуство на антитела во серум и во плунка, како и локални антитела, се присутни само кон Агрегатибактер actinomycetes comitans, додека пак антитела против Порфиромонас гингивалис и Бактериозис форзитус не се сретнуваат кај локализираната јувенилна пародонтопатија. Додека пак зголемено ниво на антитела во серум и во плунка и локални антитела се присутни кај пациенти со адултна пародонтопатија против сите три микроорганизми. Што значи? Од ова можеме да заклучиме дека домаќинот создава антитела против Агрегатибактер actinomycetes comitans кај јувенилна пародонтопатија, а антитела против сите три видови на микроорганизми создава кај оваа хронична пародонтопатија. Од тука можеме да заклучиме дека Агрегатибактер actinomycetes comitans се поврзува со локализираните јувенилни или агресивни пародонтопатии. Факторите на вируленција, за кои што досега зборував, можете да ги видите на овој слайд и полесно да ги запомните. Она што ви го спомнам дека сакам да запомните е дека леукотоксинот, како еден од најмоćните фактори на вируленција, е карактеристичен само за Агрегатибактер actinomycetes comitans. Зборувавме досега за влијанието на микроорганизмите од субгингивалните биофилмови врз подпорниот апарат на забот врз пародонтот. Но постои и обратна врска. Влијание како самиот домаќин влијае врз составот на биофилмот. Факторите кои што влијаат врз составот на субгингивалните биофилмови се состојбата на пародонтот, локалната средина, како и пренесување на различни микроорганизми од една индивидуа на друга индивидуа. Самата состојба на пародонтот, кога имаме здрав пародонт, преобладуваат грам-позитивни, аеробни или факултативни анаеробни микроорганизми. Со појава на гингивалната инфламација се зголемува бројот на грам-негативни микроорганизми, факултативни анаероби и анаероби. А кај пародонтопатиите пак, што можете да видите од слайдот, преовладуваат анаеробните микроорганизми,
и грам-негативните микроорганизми. Локалната средина исто така има значајно влијание врз составот на субгингивалните биофилмови. Со зголемување на дълбочината на пародонталниот жеп се зголемува и бројот на микроорганизмите од црвениот комплекс. Сеќавате на микробните комплекси, а присутните микроорганизми во црвениот комплекс се поврзуваат и со активирање на пародонталната болест. Таму се Porphyromonas gingivalis, Bacteroides fortitus, Fusobacterium nucleatum и Treponema denticula. Тие микроорганизми, кога се присутни во поголем број, клиничка манифестација имаме на гингиворагија. Во текот на целиот живот постои можност од пренесување на микроорганизми од индивидуа на индивидуа. Пародонтопатогените соеви на микроорганизми се типични за луѓето и ретко се сретнуваат во околината. Потребен е извор од каде микроорганизмите ќе бидат присутни во устата на една индивидуа. Тоа пренесување на микроорганизмите од една индивидуа на друга индивидуа може да биде вертикално и хоризонтално. Вертикалното пренесување е карактеристично за членовите на едно семејство и тоа најчесто оди од родители на деца. Откриени се исти соеви на Actinobacillus actinomycetes comitas и Porphyromonas gingivalis кај членови на едно исто семејство. Но постои и хоризонтално пренесување. Тоа најчесто се сретнува кај сопружниците. Откриени се исти соеви на Porphyromonas gingivalis и Actinobacillus actinomycetes comitas кај сопружниците. Исто така правени се истражувања и на животни, при што кај една индивидуа се откриени исти соеви на агрегативате Bacter actinomycetes comitas со неговото мирениче, со кучето. Што значи дека постои и таква можност за пренесување. Поради тоа се заклучува дека добивање на нови соеви на микроорганизми во текот на целиот живот е можно, што може пак да го менува и текот на болеста. Ако се сеќавате на самиот почеток, кога спомнав дека еколошката рамнотежа помеѓу микроорганизмите и домаќинот најчесто е бенигна, но во текот на животот можно е појавување на одредени вирулентни соеви на микроорганизми кои што може да бидат добиени од некоја друга индивидуа и да го смени текот на пародонталната болест, односно да ја поремети она бенигна рамнотежа. И дојдовме до предуслови за започнување и прогресија на пародонталната болест. Тие се три предуслови кои што треба да бидат задоволени за да започне и да прогресира пародонталната болест. Да имаме присуство на вирулентни пародонтопатогени микроорганизми, второ, соодветна локална средина и да имаме чувствителен домаќин. Се враќаме назад. Се сеќавате дека спомнав, потребни се микроорганизмите кои што се поврзуваат со пародонтопатија, но не се и доволни за започнување на пародонтална болест. Значи потребна е и соодветна локална средина, но и чувствителен домаќин. Вирулентноста на пародонтопатогените микроорганизми веќе беше дискутирана. Зборувавме за различни фактори на вируленција. Така е примерот со Porphyromonas gingivalis, кој што има 5 различни типови, но серотипот 2 и серотипот 4 многу почесто се сретнува кај посериозните и поагресивните форми на пародонтопатија. Сеќавате на серотипот Б од Aggrегативация Actinomycetes comitas. Тоа е оној кој што се поврзува со поагресивните форми на пародонтопатија. Пародонтопатогените микроорганизми, за да можат да искажат својата вирулентност, за да можат да предизвикат штета кај домаќинот, мора да се најдат на соодветно место, најчесто во апикалниот дел од джебот, и да бидат во доволно голем број на тоа место, за да можат да искажат својата вирулентност. За соодветна локална средина особено станува збор кога станува збор за интеракциите помеѓу микроорганизмите. Имат огромно значење за почетокот и развојот на пародонтопатијата. Тие интеракции помеѓу микроорганизмите може да бидат штетни и полезни, се мисли полезни за домаќинот. Во денталниот биофилм се присутни и микроорганизми кои што се полезни за домаќинот, кои што го штитат пародонтот од
пародонтопатогените микроорганизми. Тие се наречени компатибилни микроорганизми. Зошто се тие полезни? Затоа што тие ги населуваат местата кои би биле населени од стрикните пародонтопатогени микроорганизми. Се надпреваруваат со пародонтопатогените микроорганизми за местата на врзување, или пак ги уништуваат факторите на вируленција на пародонтопатогените микроорганизми. Пример за една таква интеракција, која што е полезна реакција за домаќинот, е интеракцијата помеѓу агрегати бактер актиномицетен комита од една страна и трите микроорганизми какви што се Streptococcus sanguis, Streptococcus uberis и Actinomyces viscosus. Streptococcus sanguis, uberis и Actinomyces viscosus го намалуваат присуството на Actinobacillus actinomyceten комита. Тие се така наречените компатибилни микроорганизми. Тие бактерии, во наводници добродетели, произведуваат водороден пероксид, кој што директно или со помош на домаќиновата пероксидаза го инхибираат агрегати бактер актиномицетен комита. Меѓутоа, ако се сеќавате кога зборував за факторите на вируленција на агрегати бактер актиномицетен комита, освен неговиот леукотоксин, го спомнав и сакам да го запомните неговиот бактериоцин. Со помош на тој бактериоцин, агрегати бактер актиномицетен комита ги уништува овие три микроорганизми кои што му се спротивставуваат и на тој начин агрегати бактер актиномицетен комита прави големи штети за пародонтот. И третиот предуслов за започнување на пародонталната болест е чувствителен домаќин. Секако дека индивидуите кај кои постои дефект во бројот и функцијата на полиморфонуклеарите, индивидуи кои што имаат ХИВ инфекција, диабет и пушачи, се многу почувствителни за дејството на микроорганизмите од групата на пародонтопатогените и многу полесно кај нив настанува пародонтопатија. И сосема за крај, за механизмите на патогеноста на бактериите, ќе спомнам, за да можат да пародонтопатогените микроорганизми предизвикаат болест, тие треба да го колонизираат субгингивалниот простор и да произведуваат одредени агенти кои директно ќе го уништат ткивото на домаќинот или пак ќе предизвикаат негова автодеструкција. За да го колонизираат субгингивалниот простор, бактериите треба да се поврзат за површината на забот, да се размножуваат, успешно да се надпреваруваат со другите бактерии и да се спротивставуваат на механизмите на одбраната на домаќинот. За поврзувањето нивно за површината на забот или за меките делови од гингивалното ткиво е потребно присуство на адхезински молекули, за кои што веќе зборувавме, како и феноменот на коагрегација помеѓу самите бактерии. Надпреварувањето на бактериите едни помеѓу други е опишано кога зборувавме за интеракцијата помеѓу микроорганизмите. Типичен пример е интеракцијата помеѓу агрегати бактер актиномицетен комита со една страна и Streptococcus sanguis, uberis и Actinomyces viscosus со друга страна. Исто така типичен пример е аероби и анаероби, како и сахаролитични и протеолитични микроорганизми. Спротивставувањето на механизмите на домаќинот е многу значаен фактор за да можат бактериите присутни во плакот да предизвикаат пародонтопатија. Тие мора да се спротивстават на неспецифичната заштита во која што се вројуваат саливарниот тек, гингивалниот флуид, хиалобуцинот, саливарниот имуноглобулин А, пролин богатите протеини, десфламацијата на епителните клетки, но не само на неспецифичните механизми на заштита, треба да се спротивстават и на специфичните механизми на заштита. Именно затоа одредени микроорганизми имаат способност, такви се порфиромонас гингивалис, кои што продуцираат протеази, кои што ги уништуваат антителата произведени против нив. Леукотоксинот, кој што го спомнав, кој што е карактеристичен за агрегати бактер актиномицетен комита, не само што ги напаѓа макрофагите, туку има способност да ги уништува изведите Т и Б лимфоцити. Исто таква можност имат и првотела интермедија и сепанема дентикула,
кои што создават материи со кои ги супримират имунолошките реакции на домаќинот. Постојат два општи механизми на патогенезата на пародонталната болест, за која што подетално ќе биде објаснувано во наредните предавања. Првиот механизам е инвазија на субгингивалните бактерии во ткивото на пародонтот, што е помал веројатен механизам, помалку веројатен механизам, а вториот механизам кој што е позначаен е долготраен напад, атак, при што пародонтопатогените остануваат во жебот, но нивни фрагменти или нивните фактори на вируленција надлегуваат во пародонталните ткива, каде што директно ги уништуваат ткивата или предизвикуваат имунопатолошки оштетувања, односно така наречена автодеструкција на пародонтот. Првиот механизам, инвазијата на субгингивалните бактерии во ткивото на пародонтот, е карактеристична за агрегатибактер аксиномицитем омика, кој што може да се погроза за епителните клетки. Порфиромонас гингивалис бактериидес форзисос може да навлезе подлабоко, дори до базалната мембрана и во колагенот може да се сретне. Едни од најмоćните бактерии кои што можат да продират подлабоко во ткивата на пародонтот се спирохетите, чија може да се сретнат дури и во пределна алвеоларната коска. Вториот механизам, факторите на вируленција или материи кои што доведуваат до оштетување на пародонталните ткива, можеме да ги групираме во три групи. Тоа се материи кои ги оштетуваат клетките на пародонталните ткива, како што беше леукотоксинот, ако се сеќавате, сулфурводородот, амоњакот, различни масни киселини кои што директно токсично делуваат врз ткивата на пародонтот. Втората група се материи како што е типичен ендотоксинот, кои делуваат врз клетките на домаќинот на тој начин што тие клетки почнуваат да создаваат биолошки активни материи, инфламаторни медиатори, кои што создавајќи се вршат понатамошна деструкција на ткивото на пародонтот. И во третата група спаѓаат материи кои делуваат врз интерцелуларниот матрикс, тоа се пред се ензимите кои што вршат ензимско разградување на ткивата на пародонтот. Со ова сметам дека полека навлеговме длабоко во патогенезата на пародонталната болест, за која што ви спомна веќе дека ќе имаме друго предавање кога детално ќе ви биде објаснета сложената патогенеза на пародонталната болест. Ви благодарам за вниманието, колеги.